Младиот Марио Ванчовски од Штип е ученик во гимназијата Славчо Стојмински. Наредната сабота тој и уште неколкумина заминуваат на натпревар по математика, но тој афинитет и покажува и кон хемијата и кон филозофијата. Но голем дел од хемијата се занимава со математички пресметки, со бројни релации и како таква математиката е многу значаен дел од хемијата. Кога е во прашање Олимпијадата по хемија, иако имаат пласман за учество, сепак неизвесно е, бидејќи немаат обезбедено финансиски средства. Како што вели тој, државата нема механизам. Помогнала општина Штип, ама сѐ уште не е собран целиот финансиски износ за во мај да можат да заминат за Бразил. Да, тројца ученици од гимназијата имаме пласман на Светската олимпијада Менделеев по хемија, која што годинава се одржува во Бело Хоризонте во Бразил. Таа ќе се одржи на почетокот на мај и, за жал, сѐ уште е неизвесно дали ние ќе учествуваме како тим, поради тоа што не сме обезбедиле финансиски средства, поради тоа што државата нема систем со кој што може да ги обезбеди овие финансии, иако не станува збор за големи средства. Сепак имаме поддршка од општина Штип, која што ни обезбеди дел од финансискиот трошок, но сепак ни недостасува уште одреден дел од сумата, но се надеваме дека, како и сите години досега, за жал, долг и тежок пат на додека да стигнеме до самата Олимпијада, се надеваме дека, како и изминатите години, и оваа година ќе ги собереме потребните финансии и ќе стигнеме на Олимпијадата на време. Ванчовски посочува дека и неговото идно образование е насочено кон хемијата, додавајќи дека не е тешка како што изгледа. Планирам да се запишам на Институтот за хемија при Природно-математичкиот факултет во Скопје и моето образование да го продолжам во областа на хемијата. Тој од мали години ја обожава математиката, а со тоа и самата хемија.